Добро утро на сите, почитуван директор на Технолошко-индустријските развојни зони, господине Деспотовски, почитуван подпредседател на компанијата Магна Интернационал Дејвид Криспи, почитувани медиуми, почитувани гости. Мојата и целта на владата е Северна Македонија да прирасне во едно од најатрактивните инвестициски дестинации во Европа. И полекано сигурно ја остваруваме оваа цел. Доказ дека имаме поволно бизнис клима, се привлекување на нови странски инвестиции, и за развој на постоечките странски инвестиции е токму денешниот ден. Ми представува задоволство што денес овде во Технолошко-индустријската развојна зона во Штип ја најавувам втората инвестиција на една од најуспешните светски компании, канадската компанија Магна Интернационал. Во оваа прилика упатувам честитки до господинот Креспи за довербата и за вашиот потек, што по отворањето на фабриката Magna Mirror во Тирс Струга одлучивте да го проширите вашето производство и обсег на работа со новата инвестиција во Тир Штип, односно Magna Mechatronics. Оваа компанија со седиште во Онтарио, во Канада, е специализирана за дизајн, развивање и произведување автомобилски системи, модули и компоненти кои што се испорачуваат на сите најзначајни производители на автомобили во светот. Станува збор за една од најголемите компании производители во автомобилскиот свет со 65 годишно искуство, која што се протега во 22 држави, со преку 341 производствена операција и 88 центри за развој, инженеринг и продажба со вкупно 171.000 вработени во рамки на компанијата. Почитувани присутни и пред се почитувани домаќини, ова инвестиција надополнува листата на најзначајните големи инвестиции од светски реномирани компании кои одбираат токму нашата држава како нивна инвестициска дестинација. Ова е јасен сигнал дека Северна Македонија нуди поволен и предвидлив деловен амбиент за компаниите за нови инвестиции. Тоа е резултат на нашите стратешки политики, како што е членството во НАТО, како и почетокот на преговорите со Европската Унија. Во изминатите месеци почна да се реализираат и други големи инвестиции. Една таква е на германскиот фармацевски гигант Gerresheimer, вредна над 126 милиони евра, што представува рекорден износ на инвестиција од основањето на технолошко-индустријските развојни зони до денес. Втората е еден од најголемите производители на чипови за автомобилската индустрија, за авиоиндустријата, медицинската индустрија и 5G технологиите Ягео. Компанијата Ягео одлучи да инвестира 205 милиони евра во нашата држава, каде што ќе работат речиси 4000 вработени, инвестиција за која се сметаше дека е незамисливо да се произведуваат такви нешта кај нас. Доаѓањето на странски познати компании кај нас значи повисок инвестициски рейтинг на државата, отворање на нови и подобро платени работни места, а за нашите граѓани повисоки плати и можности за докажување на стручноста и умешноста на светските пазари. Технолошко-индустријските развојни зони се моторот на нашата економија, а компаниите како Magna Mechatronics се компании кои што го зголемуваат не само бројот на работни места во државата, не само бруто домашниот производ, туку и меѓународното реноме на нашата држава. Видејќи оваа компанија, доколку прочитате за нејзината историја и она што го произведува, се работи за компанија која што произведува се што е потребно за автомобилската индустрија и не постои дел кој што во нивните фабрики не може да биде произведен. Со заедничкиот концепт на владата и ТИРС и во време на глобални предизвици постигнавме договори од над 850 милиони евра инвестиции, што е речеси две третини од вкупниот обем на донесени инвестиции во претходните 10 години. Бројот на вработени во технолошко-индустријските развојни зони во април годинава повторно бележи раст и достигна 16.700 вработени, што е за 15% повеќе од април 2022 година, односно 20% повеќе од 2021 година. Продолжува и растот на извозот, кој заклучно со април достигна 1,2 милиарди евра, а само во април компаниите во ТИРС реализирале извоз од 277 милиони евра, што е за над 12% повеќе споредено со април минатата година. Бележиме и пораст на приливите во буџетот, каде компаниите во зоните уплатиле 35% повеќе средства во буџетот во 2022 година споредено со 2021 година. Односно, за 1 евро исплатено од државата, компаниите назад во буџетот враќаат најмалку 4 евра. За Северна Македонија како успешна приказна ќе се слуша се повеќе и повеќе.
одиме напред и само напред со нови успеси, со нови инвестиции, отвораме нови работни места и ја развиваме домашната економија. Сакам да се заблагодарам за вниманието, пред се за поканата и да посакам големи успеси во реализацијата на вашата инвестиција во нашата држава. Ви благодарам.